започна кариерата голманот на Австрија кај Рапид Виена. Кафенберг е сега неговиот тим и еве нова можност за австрийците. 2-0 реализира Honsak. Неверојатно лесно. 0-2 Honsak. Селекцијата на Австрија поведува со 2-0. Стрелец на голот број 22 Матиас Honsak. Лесно австрийците доаѓа до солидна предност до ова 26-7 минута од мечот. Реализацијата на Honsak уште еднаш од друг агол и одново немоќен нашиот Ристојанков.